Добър ден, драги деца! Здраво, другарчиня! Моето име е Александра и аз съм учителка в детската градинка 13 ноември в Скопие. Верувам дека она, што ви го подготви за денеска, ќе ви биде интересно, ќе ви се допадне и со задоволство ќе го гледате. Меѓутоа, пред да почнеме, да си најдете некој опуштено место, убаво каче кај вас дома, да седнете, да се опуштите и да уживате. За денеска ви подготвив една многу интересна приказна за гладната гасеница. Верувам дека ќе ви се допадне и со внимание ќе изгледате. Дали сте подготвени? Може ли да почнам со раскажување? Ајде, да видиме. Значи, едно неделно утро на ливадата имаше еден зелен лист, а на него едно мало јајце. Наеднаш се појави сонцето. Светеше силно, силно. А од ова мало јајце излезе една прекрасна зелена гасеница. Та само што се појави, веднаш почна да вика: "Гладна сум, гладна сум и се јаде. Дајте ми храна." И што се случило, дечки? Во понеделникот оваа гладна гасеница изела едно црвено зрело јаболко. Го лапнала. Со сласт го изела. Го изџвакала веднаш. Дошло вторник. Та изела една круша. Со сласт ја изела. Изела и втора. Изела две круши. И повторно почнала да вика: "Ми се јаде." Изела во средата една слива, уште една слива и трета слива. Еве ја, гладна се, на брзина излапала, мњам-мњам. Во четвртокот, оваа гладна гасеница изела четири јагоди. Само што ја изела првата, лапнала веднаш и втора, со сласт јадала. Ја изела и третата и дошла на ред која? Четвртата јаготка. Меѓутоа тоа е било малку, почнала повторно: ми се јаде, дајте ми да јадам." Дошло петок. Во петокот изела еден портокал, па повторно барала втор портокал. Со сласт ги јадала. Го изела и третиот, ням-ням-ням. Еве го и четвртиот дошол на ред. Колку вкусно. И уште еден. Пет. Дури пет портокали собрал во стомакот. И се јадело многу. Дошло сабота. Што ли сега ќе изеде? Замислете, изела еден многу сладок сладолет. Го лапнала за час. После тоа лапнало едно парче кашкавалче. Го изела и тоа. Изела потоа едно парче пита. Колку вкусно. Јадела ли јадела? На ред дошол еден уба, видете каков. Мафин. Ням, ням, ням. Го излапкала и тој. Јадела, јадела. Гладна цело време. После тоа на ред дошло едно сладко лижавче. Го изела и тоа. Подоцна, што дошло на ред? Една мрсна салама. Меѓутоа и таа ја лапнала. И уште и било малку. Уште и се јадало. Барала, барала. На ред дошло една чоколадна торта. Колку вкусно. Замислете, дури изела едно парче лубеница. Ням, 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 ням. Леле, колку многу работа изела. Оф, викаше, ја болеше стомачето. Оф, колку се најела. Утредента беше недела и си рекла: "Оф, ајде денеска ќе лапнам само едно мало зелено ливче." Го изела и тоа, ням, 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 се испапкала. Го лапнала, се изморила, дечки. Се изморила, видете, стомакот и станал пол. Та не била веќе мала гасеница. Не,
Та станала дебела, видете што се не изала. Колку работи собрала во стомакот. Се изморила. Да, не можела да диш. И што направила? Си направила една мала кукичка, се скрила во неа. Та, се пикнала. И што се случило? Си спиела. Та, си спиеше. Спиеше дури цели две недели. Да. Си направила едно кожурче. И потоа, оп! После две недели, што се случило? Се појавила една прекрасна, шарена пеперутка. Колку е убава. Епа, дечки, мислам дека ви се допадна ова што ви го подготвив денеска. Тоа беше приказната за гладната гасеница. Доколку сте расположени, да ви кажам дека воопшто не беше тешко да се направи оваа гасеница, можете и вие да си направите своја дома. Што ни е потребно за да ја направите? Што гледате на сликата? Една чорапа може да е ваша или од мама и тато да позаемите седно. Ни требаат две мали пластични очички, можете и да ги нацртате доколку сакате. Ни треба две пластични жички и ни треба лепило и ножички. Доколку сакате, можете да направите и своја кукла од некоја чорапште што ви е умилено и вие сами дома да си направите еден театар на маса и да си ја одглумите со вашите родители вашата умилена приказна. Тоа беше се што јас ви подготвив за денес. Се надевам дека ви беше интересно. Доколку ви беше интересно, се гледаме повторно во следна прилика, а до тогаш гушкајте се и чувајте се со вашите родители. Поздрав и се најдобро!